Гледай как се правят тапи от валежки от майстор. Виктор. Забойник за скоба. Ке ядат ли майстор? Ке ядат ли годинешни? Кажи нещо, ке ядат ли? Ядат. Не, го дряро. Ке го видите и завършето като фарбани. Не, го. Како се работи? Зимно време ке. Правиме лето, скъде ќе патям. Много па ја изтънчи, много. Земи го ма. Много ситна е напред. Не, добре. Нуларича, нуларичава, 0,7 грама. За на добра брана, мирна брана. Най-скоро ќе патят, най-ситните тапи. Со най-ситни дрего, майсторот, велешкиот майстор. Майсторот, нема да ви биде поясно како се прават тапи. Добре, майсторе, много обучи. Не сакам вака ситни. Ај, дропце се остави. Се лакира со каков лак се лакира? А, майсторе, со бродски ли, со бродски ли? Да. Со каков? Лак за чанци. Лак за чанци. Ево, майсторот. Ето, уа, балзиче. Сега ќе го избакираме. Ќе го дотираме. И за ноќе има да го направиме да се фаќа. Ние ти от рода. От смъдливо да го познам до Драган чудото, ще му обяснуеше от шо се прави. Ево, два се прави. Како се вика, бе, ба? Кисело дърво. Кисело дърво, кисело дърво. Нема, проверено. Айди в порада. Човек изпане да видим. Ево. Електромотор, видео вургия. А езерски, можат ли за езерски да се употребува? Може. За цървено пярка? Како? За мирно време. За мирно време. За белвица на каулер? Уште по-добро. Уште по-добро. Лефтерно да паде, да пропаде. Лефтерно. Ва, секој него може ва и неко дреар. Това му е прико уште работа. 40 години пензија ќе успремам уште малце. Ва, него работи сек. Ва, за шо ќе биде? Не, тогава е за майсторот. Ва, е за майсторот, ја не ги обожавам. Но ги обожавам, ама порядко. Готово е. Готов производ. Колко грама е? 0,5? 0,5. Ще може да биде най-мал. Ще може да биде най-мал. Ти си вуди, виж кръв. Трябва да видим готов. Легни се. Ето ти папиче. Милина. Това ти е. Нулариче, трябва як вид да имаш. За да го гледаш. Айде сега направи от тия майсторе. Направи от тия по-моите, по-мои. Чакай да ги видим. Еве нещо. Кво за мене. За цървено пярче. Отлични се, на мирни води. За на колкото глава. Не, бе, малиот човек, си буни, сака да работи. Сака да работи, тапи да прегуваш и ги види. И гледа како гледа. Не, бе, мајстор. Чо прави за овсте друго? Не, бе, тришко. Слима ли? Слима. Како е, бе. Добра, база не лакирана, сега ќе се излакира. Че се дотера и ќе биде готов производ. Нешто невидено. Редкова, некој може да го има и да фаќа со него. Редки се мајсторите. Не го гледате, бе, дреар, става 40 години на ваква машина. Убива. Како вика твој тапи што правеше? Умето е, што му правиш иги? Коце, како вика? Што му правиш? Заедно промовира едно време, а? Ти ли ги му правиш? Ти ли му правиш на коце од веле, до дадвија? Чучи. За кркушка ќе ги биде ли за кркушка? За те, му не да помоли ги биде. Царна мренка, како вика, царна мренка. За кркушка, за цървено пјарка. За бойник, за клен. Има разни јебе. За попадика, наше велешки јубка. Много баца, мајсторе. Баца, ва, не. Не чини. Некој е дрвото. Некој е дрвото. Ота, шо ти кажа, тоа големото го излупи. Ајде, готово, јебе. Тоа беше се. Уде меш денешната емисија. Ајде, кажи пријатно, мајсторе. За корморани и Аки Ривар. Поздрав, Аки Ривар, кажи. Успешна година. Аки Ривар. Кажи, Аки Ривар, поздрав. За кого поздрав? Аки Ривар, групата така си, Аки Ривар. Аки Ривар. Ајде, поздрав. Ајде, се најдобро. Завршили сме.